Според мене, да се биде дете е нешто многу убаво. Да биде воспитуван, да учи, да не прави проблеми. Да си има свое право, своја вера. Дете значи да се види дека да пишуваш, да бидеш одличен во училиште, да имаш петки. Да биде послушно, да ги почитува детските права, своите родители, да го праќаат на училиште, да не бега од часови и тоа. Да бидеш дете значи да бидеш мирен, да не се цепаш, да учествуваш во некои активности и родителите да те контролираат. Па децата си играат, си шетаат, си прават, а родителите се мачат. А возрасните може да работат. Децата може да гледаат цртани, а големите не може да гледаат цртани, може да гледаат вештитки. Па дете е подобро, зашто големите одат во работа, малите не одат, зашто во училиште одат тие. А возрасните гледаат вести, одат доле во центар, купаат, а ние малите си гледаме цртани, си играме игри. Децата играат, а возрасните не играат. Да. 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 Сакам да учам. Па таму е многу забавно, има другарки, учиме. Зашто сакам да учам и да си поминам со петка. Па има многу работи, ама мене најинтересен ми е предметот запознавање на религии. Си го учам, многу ми е добро, правев тест и добив петка. Се дружам со другарите, имам петки, понекогаш четворки. Убаво на училиште. Не баш, ама добро, имам пријатели со кои се дружам, ама тоа е тоа. Јас сакам лаптоп. Не. Не. Па, на пример, јас сакам да го имам тој новиот телефон, го објавиле овој Xperia. Не, не ме фали. Компјутер, PlayStation, друго нешто. Ништо, јас сум многу задоволна од сите. Да сменам, да бидам голем и да завршам со училиштето, да живеам како полно дете. Тоа светска војна да нема. Другарчето да биде со мене. Деца да се тепа, јас сакам да не се тепа. Да нема војни. Да нема војни. Да. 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 Да, после. Да. Децата имаат право на образование, љубов. Да имаат право на живот и да нема насилство. Да бидеме мирни, да не се тепаме, да се сложуваме и да се сакаме. Право на образование, своја вера. Детските права се за учење, да се учи, да не се прави тепање во училиштето, да се дружи со другарите. Да има детска соба. Да. Јас мислам да бидам архитект и да цртам куќи. Да бидам најголемиот фудбалер. На пример, сакам да се промени Шутка. Улиците да се променат. Да нема насилство тука, да нема тепачки. Да бидам архитект. Да, најмногу сакам да живеам во Турција и за виолин да свирам виолин. Па да имам девојка.